Цели три часа траеше давањето на исказ на председателот на судскиот совет Зоран Караджовски во обвинителството за организиран криминал и корупција. Тој пред камерите не сакаше да открие зошто бил повикан, но извори за Канал 5 велат дека тој одговарал на прашања на обвинителите во својство на сведок, поврзани со одлуката на советот од декември минатата година ретроактивно да им бидат зголемени додатоците на плата на членовите на советот со кој тој председава. Караджовски рече дека тој лично ги потпишал решенијата за плата, за кој рече дека се во согласност со законот. Кој ви информира дека сум бил таму? Не, јас запрашувам сега. Службени обврски имав тука. Право не е на информирање дека не е информирање. Добро, службени обврски имав во оваа зграда. Јас сум председател на судскиот совет и председател на судски буџетски совет. Одлуката за надоместоците за тие три месеци, одлуката дека се обезбедени средства и решенијата за исплата на додатоци, на плата ги подпишав јас. А за мене, мојот за мене. Членовите на судскиот совет кон крајот на минатата година донесоа одлука сами да се ги зголемат платите за 35% за септември и октомври, со што нивните плати беа зголемени за 21.000 денари. Информацијата ја објави синдикатот на УПОС, откаде тогаш најавија кривична пријава, а обвинителството отвори предмет под допрен глас. Одлуката за зголемување на додатоците на плата беше оцената како незаконска и скандалозна и од министерката за правда Рената Десковска, која рече дека таа како член на Советот не била ни повикана на седницата. Караджовски денеска кажа дека министерката била поканета, но откако тој е председател на Советот, ниту еден министер не присуствувал на седниците.